Во Кот, сведоштва за настаните во диво населје. Вечерта пред ходниците прометот во пекарата беше намален. Беше необично тивко во населбата. Вратата од куќата на комшијата беше отворена. Видов човек во црна униформа. Ми рече тие луѓе се одучака и се дојдени за нас. Во куќата влезе командант Сами Укшини. Го знам од 2001-ва. Беше во учака. Анализа на оружјето користено од терористите. Од кои земји потекнува арсеналот на групата на Надрецај, што покажуваат обдукцијските наоди, како загинале командантите. Гледајте Код, недела, 19 часот и 15 минути.